Штовани слушатели, денес разговорот ја водиме со професорката Наташа Котлар од Институтот за национална историја на Македонија по повод една емисија на една од националните телевизии во Република Македонија, каде што двајца од членовите на комисијата, мешовитата комисија за заедничка историја со Бугарија, навистина имаше некои нивни изјави кои беа и навредливи за останатите историчари во Република Македонија, па и надвор од неа, меѓу кои и јас бев засегнат, па и напишав нешто и на Фейсбукот. Професорке, добар ден на вас и добро дојавте на Македонската радио програма на 33 пати зет во Мелбурн. Добро ве најдов, поздрав до вас во студиото и на слушателите. Јас ви благодарам што се одваживте да ја искоментираме состојбата во Република Македонија со историјата, со минатото, а исто така и она денес што се случува во Република Македонија. Од една страна се кажува од комисијата дека не е политичка, дека е независна, а од друга страна еве гледаме за пораки за менување на учебниците. Најактуелно е сега менувањето на содржината на учебниците и некои терминолошки нели зборови во за учениците од петто одделение па нагоре, а не знам да може би е и во основно. Сега станува збор за учебниците од петото одделение, бидејќи неколку месеци учениците немаа добиено учебници. Така што со првото стапување на овие учебници во училишните згради и со првото добивање во рака од страна на професорите и учениците, веќе видовме каква содржина понудило Министерството за образование и наука, а тоа е една катастрофална содржина, при што морам да споменам, една држава колку е одговорна, колку сериозно размислува за својата иднина, се гледа од нејзиниот однос кон историјата. А тоа е потврдено од страна, значи, на историчари, теоретичари, не само во Европа, туку и на светско ниво. Примењето на нашава почвам, тоа значи дека оваа власт воопшто нема грижа за иднината. Бидејќи, ако води грижа за иднината, најпрви ке работи како што треба да работи. Нема да има министер кој има сумнителна диплома. Начинот на кој што ја добил министерот е крајно сумнителна и многу дискутабилна. Меѓутоа, со оглед дека тој потекнува партиски од она зелена партија, која што 20 години е во власта, ние тоа не смееме толку јавно да го кажуваме, бидејќи таа партија не е научена, некој не за да ја критикува. Меѓутоа, од делата во практика, судиме што се случува во нашиот јавен дискурс. Понатаму, да нема учебници, иако се работи дели за нова програма, која беше сериозно критикувана и оспорена од колеги соодветни, подготвени на својот занает, тогаш се одржа во Собранието на Република Македонија, и само 2-3 тројца кои што потекнува од таа гарнитура на Министерството за образование најдоа да искажат одвај некои позитивни зборови. Значи, и реформата е катастрофална, при што се засегнува содржината на предметот историја, бидејќи историјата е онаја која што на еден народ и на една земја и определува и сегашност, минато, иднина, односно и го определува незиниот идентитет. Не е битно што ќе ви кажат одредени партиски личности, дали ќе земат булдужери или ќе земат нешто друго, за да спроведат нешто во оваа држава,
Битно е како тоа се реализира на просторот, односно образованието. Тие учебници по образование за петото одделение ги немаше сите овие месеци и во декември, при што се наближува крајот нели на првото полугодие, добиваме една катастрофална содржина, каде што навистина и дозволиле на историјата да биде присутна во учебникот, меѓутоа на кој начин? Еве да ви кажам само неколку примери за да бидам посликовита. Имате погрешна периодизација. Не е точно определено кога завршува античкиот период, кога почнува средниот век. Тоа сите го знаат, што малку учеле, малку биле образовани, дека периодизацијата е на падот на Рим, 473 година, нели? Тоа е периодот на антиката, потоа е средниот век. Тука во овој учебник тоа го нема. Понатаму имате лажни факти од типот, например, градот Стоби, дека постоел уште во времето на металното доба, односно тоа е грешка од 1000 години или 1 милениум. Уште посликовито да ви кажам, во градот Охрид е напишано дека постои под Самуиловата тврдина амфитеатар. Во Охрид нема амфитеатар. Во Охрид има театар антички. А она под Самуиловата тврдина се други белези на културолошкото и историското наследство, односно ранохристијанската базилика се наоѓа. Понатаму, во Охридскиот театар, сега зборувам правилно, не се одржува манифестација Охридско лето, туку се одржува фестивалот Охридско лето. Или онаја обсерваторија природна, создадена од природата на Кокино, во учебникот е фигурира како градба. Значи, овие се само неколку работи кои што ви ги пренесувам, или во однос на владетелот средновековен македонски Самуил, тука немате наратив историски, кој бил, што бил, зошто бил, против кого бил или со кого бил. Една проста симплифицирана нарација која што не треба да го засегне македонскиот простор, туку да остави простор за она што го договара нешто комисијата. Дури... Професор, ќе ви замолам малку полево да одите на вашата страна. Наваму? Не, на другата страна. Уште, вие да одите, затоа што мисте, не на таму, на другата страна, на лево, Ете така. Се извинувам што ве прекинувам, но сакам да бидам. Може вака сега дали е добро? Кадар. Уште малку полево. Ајде уште малку полево. Вие одете малку полево, вие. Еве, јас сум полево. Ете така. Ајде се извинувам што ве прекинав, меѓутоа сакам да. Не е проблем. Да. Со тоа што учебниците кои што сега се во оптек, зборот ми беше, сакав да кажам, дека ние немаме повратна информација од Министерството за образование, дали ќе следат некои реперкусии. Бидејќи двете анонимни авторки, искрено ви кажам, ниту ги знаеме, ниту сме ги чуле, освен знаеме дека ја брана ја онаа концепција на Мила Царовска, која беше катастрофална, и од тоа што го произвела историската наука, не умееле да го преработат и да го синтетизираат во учебник, и дури нивното оправдување е дека тоа се технички грешки кои не биле видени пред печатење. Не, тоа се суштински грешки. И тоа се гледа. Што правиле рецензентите? Спиеле? Што правиле другите? Уредникот што правил? Спиел? Не го видел? Еве во, значи, да, во учебникот пишува дека Австралија е најмал континент, морам да го прочитам целосно. Да? Австралија е најмалиот континент и единствена во светот која е составена само од една држава. Еве јас живеам во Австралија. Австралија е континент, меѓутоа е федерална држава, има 6 држави и една територија, северната територија. Значи, ова е класично незнаење.
Точно, како што и Монт Еверест е 20.000 метри висок, нели? Да. Или како што беа оние географски грешки кажани дека на запад граничиме со Бугарија, на исток со Албанија. Да, да, и тоа, да. Така што не се работи за технички грешки. Ова се работи за лошо препишување и неразбирање. Затоа што и да препишите, треба да имате некое знаење и некоја свест како се работат нештата. Овдека се само ставени копи-пейст, предпоставувам, дури не се ги ни виделе грешките, како што се испостави. Меѓутоа, оние тројца рецензенти, значи и тие се на нивно ниво, како авторите, бидејќи не ги виделе основните грешки. Така што, ние си имаме работа со луѓе кои што не ја познаваат својата работа, својата дејност, луѓе кои што се вработени, не знам по која логика, но не само по стручност, луѓе кои што сакаат да релативизираат нешта, ова треба да се повлече, тие што работеле, а создале грешки, да бидат казнети, одстранети од такво работно место и нормално да се препушти таа дејност, пишувачката, односно изработката на учебници, на луѓе кои што си го познаваат за наетот и нормално имаат почит кон македонската наука. Овдека се засегнати, значи, две науки, и географијата, и историјата, а ако одам подлабоко, може би и македонскиот јазик и литература, бидејќи наративот е многу чуден и сигурно колегите и во таа дејност би нашле сериозни забелешки. После емисијата на таа национална телевизија, која еве нема да ја спомнувам, нема да ги спомнувам ни новинарите, кој јас бев в чудо невиден, мислам бев крајно изненаден. Во комисијата Лупчо Ристевски бил антрополог и човекот вели дека вие историчарите дека сте застарени историчари, демек јас така го толкувам дека сте од времето на Тито, и дека не знаете да ја толкувате историјата. Историјата не се гледала црно-бела како професорката Наташа Котлар ја гледа денес. Па знаете сега колку сте постари, толку е подобро да правите анализа на нештата. Значи, покрај знаењето и искуството е на мојата страна. Но во секој случај предпоставувам дека сум врсник на тој господин, кој што е антрополог, а не знам што бара во таа комисија, да анализира историски теми. Може ли антрополошки да дава совети, да дава научни достигнувања, што се дошло во антропологијата во однос на, ете, развојот на македонскиот етникум. Меѓутоа, во историјата не му е местото да се меша и подобро да си молчи. Еве, например, јас сум доволно воспитана да не се мешам во работата на хемичарите, бидејќи сметам дека тие се најстручните кога треба да се проучуваат определени хемиски процеси. И нивното постигнување јас го почитувам, бидејќи тоа се луѓе од занае. Меѓутоа, остана една обшта пракса, тоа не е од сега и од порано, дека секој може да третира теми од историјата и да зборува за историјата, не баре, тоа е нешто најлесното што може да ви се случи. Напротив, ако беше така, тогаш ни јас, ни вие, ни останатите колеги, немаше да завршиме високи образовни институции, немаше да одиме да учиме занает, едноставно што ни дал Господ во паметот, па така ќе си расудувавме. Но така и во Европа и во светот. Значи има обука од високо образовани институции, факултети и се знае како се работи историја. Друго, јас бев председател на Сдруженијето на историчари до 2018 година и тогаш со моите колеги правевме студиски денови и во тоа време ние имавме доволно смелост, бидејќи тогаш пак Тодор Александров многу беше фаворизиран,
да поканиме луѓе кои што се навистина експерти за таа тема и буквално нашата колешка Ленина Жила, својот наслов го даде историјата не е ни црна ни бела. И имавме едно прекрасно предавање, меѓутоа знаете колку луѓе беа присутни? Од 20-тина. Имавме премногу теми кои ги работевме со професор Чепреганов, со амбасадорот Христо Никовски, со останатите колеги, теми актуелни, историски, политички, обштествени. Меѓутоа, никој не сакаше да биде присутен. Зошто овие двајца, кои што се шетаат по телевизииве, тогаш не изразија своје мислење во однос на учебниците, во однос на практиката на содржината, во однос на други забелешки, тие не беа присутни. Можам ова да го зборувам, бидејќи јас бев 7 години председател на Сдружение на историчари и работавме со колегите многу сериозно. Друго, не е нивна работа, тие не се Биро за развој на образованието, па сега ќе кажуваат како треба да бидат построени содржините во учебниците. Друго, ако имале определени дилеми, знаете, во таа емисија што сега ни е мотив за разговор, мене не ми пречи нивното гостување на национална телевизија. Напротив, нека се појават. Но ми пречи неподготвеноста или можеби намерното однесување на новинарите да не се постават вистинските прашања. Зошто тие новинари не им поставија? Кога тоа македонските историчари врз основа на научна работа дале дефинирање на македонската историја дека е заедничка со бугарската? Тоа ме интересира. Такво прашање требаше да има. Друго, зошто таа комисија си молчи и никогаш не реагираше на формулацијата што ја даде предходниот премиер Лјупчо Ѓоргиевски, дека со подпишувањето на документи со Бугарија, нели декларацијата и договорот, 99. дека македонската историја е секташка, па сега не била веќе секташка. Зошто овие двајца не им кажат на сите во јавноста дека навистина во светот има комисии, но тие комисии како работат? Прво и основно, двете страни кои учествуваат во таква една комисиска работа си признаваат посебен етнички идентитет, посебна историја, си признаваат посебност едни на други и се признаваат како рамноправни партнери во тој процес. А дали тие ќе постигнат нешто или нема да постигнат нешто, тоа не ги притиска ни в политичката конјуктура. Сум била во Варшава, каде што постои Германски институт врз основа на таква една комисија, меѓутоа колегите работат на сосема една друга основа, а не како овие, кои што во несиметричен договор внеле формулација за етничка историја, која никогаш не ја објасна, си превземале, никогаш не го искритикува постоењето на членот 8 во точка 2 и 3, нели? Да. Едната е за преиспитување на македонската историја, ние никогаш не видовме дали е преиспитана бугарската и во кој домен е ставено тоа. И друго, што имаме ние македонците да чествуваме со бугарите заеднички, како сега што го имавме примерот за Климент Охридски, или па за 24 мај за Кирил и Методи. Тие уште, професорка, уште во преамбулата таму пишува дека имаме заедничка историја. От таму ако тргнеме, продолжете понатаму. Точно, јас на тоа реагирам. Кај беа тие двајца толку или зошто новинарите тоа не ги праша? Зошто не се запрашани? Па уште малку што не почна да ги галкаат од настапот на телевизија. Друго, еден голем дел на македонските историчари учествуваме во другите емисии на таа телевизија. И ние поприлично реагираме и кажуваме зошто таа комисија не смее да постои во таков формат. Не смее да постои. Ако сакаат политичарите да си прават договори, тие слободно можат. Меѓутоа, историјата и како колективна меморија, и како наука,
не сме да биде во договори и така некои слични материјали. Не може таа да биде повод за спор. Тоа е сосема нешто друго. Овие пак, кај се седнале, кај ги избрале, ниту еднаш не се осврнаа на асиметричноста, ниту еднаш не се осврнаа на целиот еснаф во Македонија, историски, и одеднаш станаа реформатори. Кога пре тоа станаа реформатори? 80 години има историска наука во Македонија. Еве, јас сум била председател 7 години. Кај се тие луѓе да кажат што било, како било, зошто било? Ама, било интересно да си пријател со политичари. Оти изборот на Зоран Заев беше на овие луѓе. Прво го земаа Драги Георгиев, струмичката група, лоби, што или да беше, каде што има сериозни недостатоци во неговото знаење. Значи, го познавам човекот, колега, ние сме биле многу пријатели, сега веќе не сме пријатели, сега сме само колеги. Кој што има една школовка, каде што треба со таа школовка секогаш да го проблематизира македонскиот, прво, историски корпус, научен, интелектуален, па потоа е политички и обштествен. Одбирот на овие, оди преку него. Да. Овие ако релативизираат и се прават реформатори, значи тоа е таков. Нека излезат на јавната сцена, нека излезат на научната сцена. Ние сме тука во секое време. Па да видиме дали чини да сме конзервативни, либерални, реформатори или пред се да бидеме научници доследни на нашата дејност. Тоа не им се случи нив на тоа интервју. Изгледа беше нарачано да бидат некако представени пред јавноста дека таа комисија треба да постои и дека нивната дејност не е против македонските интереси. Мене ме, напротив, печатокот мој професорка беше дека тие како да ги сожалуваја, дека еден од новинарите му вика, па вие работите, носите на себе едно тешко бреме. Какво тешко бреме носат? Кои, зошто да носат тие тешко бреме покрај 150-200 историчари во Македонија и во светот? Кои се тие двајца да носат тешко бреме? Зошто носат тешко бреме? На своите плеќи. Да, па во ова наше живење, многу често, вистинските настани не ги кажуваат со правилните зборови. Тие носат тешко бреме, бидејќи прво немаат поддршка од Сдруженијето, нели, на историчари во Македонија, бидејќи до сега зборував какви се ставовите на Сдруженијево. Так, так. Значи, тие си прават своја лична работа. Ова е нивна приватна работа. Не е наша, обштествена. И друго, искрено да ви кажам, вие да релативизирате и да ја фалсификувате македонската историја за 40 до 80 илјади евра по човек, можда им ја малку, не знам што да ви кажам. Ако ги земеме во предвиците тие пари, многу ќе беше убаво 240 илјади или четврт милион евра да бидат дадени во научна институција. Еј, да видите како се работи тогаш, па какви проекти има. Ама тогаш нема да имаме потисната и ревидирана македонска историја, туку ќе воскресне сето оно што го имаме како научна продукција и ќе бидеме многу силен адут во однос на оно што треба да се направи. Дори имаше жалење, не сакам, вели новинарот, не сакам јас да ја минимизирам работата на комисијата. Не ја минимизирал. Каква работа, професорке, каква работа работат? За мене нивната работа навистина е недокучива, да ви кажам. Бидејќи она се што го дознавам за работата на таа комисија, го дознавам од медиумите. Ако мислите дека има некоја транспарентност во работењето на таа комисија, нема. Понатаму, бидејќи се таму сложни браќа кои во петок мрсат,
Предпоставувам дека тие си ја знаат работата зошто се таму и мислат дека врз основа на политички документи, нели договори и форсирање од страна на Министерството за надворешни работи, дека прават некоја си многу авангардна работа. А мене ми е многу интересно што овие новинари заборавија дека многу историчари учествувавме во други емисии на таа телевизија и ние го објаснивме феноменот на таа комисија и дека таа комисија научно е непотребна, политички е катастрофална и треба да се направи еден друг однос во таа проблематика. Меѓутоа, мене тоа ми укажува дека најверојатно и опозицијата сака на некој начин да влезе со сите оние постулати кои што постојат во договорот, а кој што е, нели, асиметричен, и да не заборавиме дека исти такви постулати имаме и во договорот кој што е со Грција. И дека има исто така таква комисија во која што има двајца историчари, другите не се историчари, и каде што и таму по според осмиот член се предвидуваат, да. Така што мислам дека новинарите не беа подготвени да дискутираат на темата. Или не сакаја да дискутираат. Па сега дали не можам да верувам за такви искусни новинари дека не биле спремни. Значи нешто друго е. Апсолутно. И мојот впечаток, бидејќи добро се познавам со двајцата, особено со... Не ги спомнувам затоа што не сакам да ги спомнувам во овој момент. Веројатно ќе не поканат и нас да ја кажеме нашата страна. Меѓутоа, од прашањата и одговорот од антропологот Лупчо произлезе еден став дека јавноста треба да е мирна. Македонскиот народ треба да е мирен и дека ништо не било променето. Тоа се вели во првиот дел, само момент професорка, тоа се вели во првиот дел. Меѓутоа, во вториот дел, како да заборавија што рекоја пред 30 минути, тогаш кажаја дека чествувањето е заедничко и договорено со Свети Кирил, за Свети Кирил и Методија, Свети Наум и Свети Климент и Наум, па за цар Самуил знаеме исто така. Кои други личности се дадени сега? И како вие тоа го толкувате, тука ќе ви го поставам и ова прашање заедно, нека биде на купче, што би рекли ние, што гледаме црно-бело. Сега се зборува и за црквата, за Охридската архиепископија, што воопшто, ако ние историчарите, ако ја гледаме таа страна, дека воопшто ние не се мешаме во теологијата, во нивната догма, во... Како вие се осмелија сега да зборуваат и за црквата, за Охридската архиепископија? Мислам дека ако одиме по она што беше објавено, нели, записниците во месец август, ако се сеќавате, меѓу двете комисии. Да. Таму поприлично имаше напишано во врска за настани личности и процеси од средниот век. Кој што македонската историографија ги третира како посебни и ги изучува, а тоа го прави навистина на еден учен начин, бидејќи постојано сме напаѓани, македонската историографија е воспитана да работи и хоризонтално и вертикално во процесите. Или да кажам накратко, едно подиалектичко гледање и толкување на нештата. Бугарската е воспитана да чита по површината, бидејќи не само нејзиниот наратив, туку целокупниот државен, национален, па и културолошки наратив, нив
така им е создаден од порано од 19-тиот век. За да нема полемизирање околу проблемите во бугарската историографија, се создаваат проблеми во македонската историографија. А да бидеме реални, многу повеќе има проблеми на другата страна во третирањето на определени процеси, настани, токму во бугарската историја, отколку во македонската. Така што македонскиот идентитет, ни таа историска рамка не е засегнат. Ние знаеме како се одвивал и зошто се одвивал и како се одвивал. Меѓутоа, оваа комисија се согласи, сакале или некеле политички, постои договор, некој врз основа на договорот ги ангажирал. И сега веќе не е спорен средниот век. Прочитавме дека тука станува збор за Климент Охридски, Наум, предходно Кирил и Методи и Самуил. Ако македонската, односно Охридската архиепископија ја третираме како прилично присутна институција во средниот век и со сите закономерности на средниот век, не би требало воопшто да биде прашање да се третира како и оние предходните, меѓутоа оваа комисија, бидејќи е, кажувам во наводници, премногу реформаторска, седнала и благодарение на својата самобендисаност и вообразеност, не само што ги тапосала тие петмина личности, туку дошла на дневен ред и бугарската, овај Охридската архиепископија да се проблематизира и да се токмува, токми како бугарска. Јас немам ништо против реакциите што се појавија во јавноста, меѓутоа сакам да ги подсетам сите што реагира, а каде беа кога требаше да се реагира за се она во средниот век од историјата на македонскиот народ. И за Кирил и Методи, и за Климент и Наум, и за Самуил. Ако оваа комисија веќе направи спор со ова што го работи, таа веќе се согласила дека има спор, тогаш спорно ќе биде се она што следи после средниот век. Тогаш и природбата ќе ни ја направат бугарска, тогаш и новиот, современиот век ќе ни го направат бугарски, односно веќе фашизмот ќе биде македонска направија, а нема да биде бугарска, односно ништење на македонската антифашистичка борба и создавањето на македонската држава. Така да оваа комисија, не знам за кого создава приказни, може би за себе си, може би така полесно ќе го носат своето бреме, меѓутоа реалната основа на она што го прават е ова што ви го објаснав. Ке ја ревидираат целокупната македонска историографија. И тоа зошто врз основа на некој си договор, некаква си европска иднина. Тука да ви помогнам само дека целат тие или таргетот е уште да се внеси терминологијата дека беше тоа идеолошка војна помеѓу царот и партизаните. Да. Гледаме сега спрема влегувањето на фашизмот овие последните 2-3 години во Македонија. Преку Бугарија е влегува фашизмот, што велат бугарите на открито, отворено влегува фашизмот и тие, еве јас имав неколку интервјуа, тие немаат проблем со цар Борис, за нив цар Борис бил херој. Па сега, како да ви кажам, тоа испаѓа дека може би е драстичен примерот, меѓутоа тоа е исто како да кажете дека Елизабета II не е негативна личност во сваќањето на индискиот народ и неговата историја.
Тогаш што бил Ганди, Нехру и другите? Може би ти... Одличен пример, да. А, ние затоа си имаме своја историска нарација. А, луѓето можат да побараат информации и за царот Фердинанд, и за царот Борис III, неговиот син. А, тоа се работи во Институтот за национална историја. И друго, ако ги видите членовите во комисијата, не сте тоа луѓе кои што специализирани на бугарска историја. Значи, во Македонија има други луѓе кои што специализирале компаративна историја. Бугарска историја. И тоа се сосема други луѓе. Овие што си се занимаваат со урбана историја, антрополошки прашања, османлиска историја, тие се во комисијата. Вие за да влезете во таква комисија треба да сте многу спремен. Друго, фашизмот ни е темата. Фашизмот во Бугарија, многумина историчари и нивни, и светски, го детектираат уште во 1923 година, со оние политички настани кои што се случуваат во Бугарија. А, тие велате дека немале фашистички организации така натаму, но имаат фашистички закони. Да, абсолютно. А, понатаму, а, сите беа под капата на царот Борис III. Ако беа различни партии, ако беше повеќе партиски систем. Но оно што ги обединуваше таа фашистичка идеологија. Па, впрочем, Борис царот е германец, татко му Фердинанд е германец. Германец е, како што и во Романија имаше странска династија, нели? И во Грција. Германско-британска, како и во Бугарија почнаа со Батенберг, па после ги донесоа Сакско-бурготите, германци. Да. Како и во Грција почнаа со Баварократијата, па после донесоа Дански, ама кој што е внук на Викторија и во блиски роднински врски со Вилхем II. Да. Значи, таа германска приказна на Балканот може би е добра за некој друг. За нас, македонците, не. Германската политика, кога зборувам за германска политика, ги имам во предвид и Австриското царство и Германија. Бидејќи носител на германизмот, до крајот на Првата светска војна беше Австриското, односно Австро-Унгарија. Так. И таа политика создаваше на Балканот простор за нивен продор. Драк, нах, остен, се викаше нивната политика. И има интерес во Албанија, има свој представник во династијата во Грција, има во Бугарија и си отвараа простор за своите интереси. Македонија никогаш не беше поддржана во нејзините напори. Само да ги земеме за пример мислешките реформи и кои ќе видиме представници од сите можни европски сили и царска Русија, ви кажува дека тие не можеле да се договорат за своите интереси, како да ја поделат Македонија. И затоа е Македонија поделена. Кога немате договор меѓу големите, тогаш се дели таа територија и ние сме вечито територијална варијабла. И место нашиве политичари да земат и да учат што има да им каже историската наука. Тие крадат. Тие не слушаат. Тие крадат, станаа бизнисмени. Па тие се бизнисмени, како што, еве сега да го подсетам вашиот слушателски овие вашите слушатели, дека пред некој ден имаме оспорување на една судска одлука од страна на апелацијскиот суд и една личност која што беше под судски процес за сериозни престапи во вид на прислушкување, сега е веќе личност која што може слободно јас ќе кажам, да изјави пред јавноста дека... Да, станува збор за Сашко Михалков, да. Да, ќе да. Кажам, јас наместо вас... Со тоа што значи испадна дека државните институции, обвинителство и судството не вредат ни пет пари.
Ама бизнисот затоа во позадина добро оди. Па да, тоа и ми е врзано. Сакам да се вратиме пак околу комисијата, бидејќи нас и двајцата не засега, па и другите историчари. Антропологот вели дека имале две задачи само тие, ништо друго. Да ги разгледуваат учебниците македонски и бугарски и да се изберат настани и личности кои ќе бидат заеднички славени како заедничка историја. И во тој момент ќе парафризирам, вели дека ние имаме заедничка историја во отоманското во империјата отоманска 550 години, па рече во Југославија ние имавме заедничка историја. Човекот како да заборави дека ние имаме македонци во егејскиот дел на Македонија, во Пиринскиот дел на Македонија, Голобрдо гора, Преспа и така натаму. Знаете, во оригиналот на договорот за добро соседство се спомнува sharing history или споделена историја. Во македонскиот превод и во работата на историската комисија се однесува дека се работи за заедничка историја. Значи, вам требаше да постои во англиската верзија mutual history, заедничка. Само е sharing. Sharing е споделено, да. Значи, манипулациите во однос, како македонската јавност треба да го прими ова, веќе почнува од самиот договор. Друго, господинот поарно да се гледа антропологијата, а помалку историјата, поарно ќе му биде, помалку штета ќе прави. Бидејќи заедничка историја, разгледуваме на регион, например, Балканскиот полуостров или Медитеранскиот простор. И тогаш ќе гледаме дали имаме заедничка, споделена историја и слично. Периодот што сме под власта на Османската држава, тоа значи дека најмногу имаме заедничка историја тогаш со Османската држава, неизините представници денес Турција. Да. Бидејќи сме биле под власта на Цариградската патриаршија и со Грција. Ама тие им дадо и на Србија можност, нели, да влезат преку патриаршијата. Со нуфузите. Со екзархијата беше власт. Екзархијата беше власт, бидејќи во Османската држава има две власти. Едната е духовна, другата е световна. Така што христијанската солидарност и балканската солидарност на овие народи против Османската власт, која што беше муслиманска, и во таа спрега тие да го бараат заедништвото, не е во ред. Бидејќи Бугарија, еве, како географија, е поблиску до Истанбул и има сосема други социјални, економски и културолошки моменти во својот историски развој, отколку Македонија, која што е на друг простор и под други влијанија на политиката и моќта. Така. Едните се ослободија многу порано, другите им прогласија дека ќе ги ослободат, ама ги поробија и ги разделија. Заедничка историја, значи може да има регион. Народите немаат заедничка историја. Македонскиот народ во Југославија само споделуваше исти или слични економски, политички, културолошки услови во таа заедничка држава. И воени. Меѓутоа, останаа и словенците преку границата, нели? И македонците преку границата. Така што тие мерила му се многу погрешни. И друго, ако веќе и одиме на таа линија за заедничка историја, зошто би тие не дефинираа што им значи тоа историјата заедничка? Па ние да знаеме на што мислат тие.
И до кога ќе ги прават содржините само да соодветствуваат на бугарските интереси, а наместо во бугарските учебници да пишува дека значењето на Климент и Наум е во градењето на посебни историски, идентитетски и културолошки основи на македонскиот народ. Зошто тоа да не го пишува кога е вистина? Па еве вели дека вие црно-бело ја толкувате историјата, антрополог. Не, напротив. Нашето толкување е во многу нијанси. Ама нивното е црно-бело. Бидејќи пресказател ви реков, ако вие диалектички следите историски процеси, не можете да се задоволите со црно и бело. Но ако одите површински, да, тогаш ќе биде црно-бело. Професорка на една друга национална телевизија од Петар Тодоров, така се вика, нели? Тој историчар, бевме дури и смејувани како историчари. Се подсмеваше. Вие веројатно го гледавте и тоа интервју. Иронично не деградираше така, ни се подсмеваше со како демек не останатите кои толкуваме македонската историја на македонскиот народ, за него беше така смешно. Знаете, Ицо, мене ме прави многу срекната што ми смева. И ќе образложам зошто. Штом тој веќе нас не напаѓа лично, ете, смешни сме, погледнуваме накриво, може би кривиме на едната нога, додека се занесува со нашата физичка, па и не знам која матрица, тоа значи дека тој нема никакви докази и факти да се справи на интелектуално и научно ниво. Знаете, само простите луѓе зборуваат за другите луѓе, оние од другите учените зборуваат за нештата. Па Петар Тодоров, јас го сврстувам во простите луѓе, бидејќи освен тоа што нас не толкува, другите луѓе не знае ништо друго. Па, впрочем, јас за него не ми трошала. Еве, ние со тебе, ајде сега, ќе одиме на ти. Ние со тебе се знаеме 20 години. Јас Петар не го познавам, ниту имам слушнато. Еве, сме били... Епа, тоа е маната на нашиот драг пријател, професорот Чепреганов, кој што веруваше во некоја млада сила и повлече во институтот в работи луѓе, кои што навистина не го заслужуваат местото да се работи во Институтот за национална историја, бидејќи морам да признам, јас сум вработена пред 30 години во тој институт, тоа беше институција во која што се влегуваше со здраво почит. Заради работата, заради начинот на изразување на научната работа, тоа беше навистина место каде што човек пред се треба да биде крајно одговорен и да си го знае своето научно место. За жал, оваа генерација која што доби прилика да влезе во Институтот за национална историја, освен вообразеност дека е премногу реформаторски и либерална, нема ништо друго што да каже за себе. Професорка, веќе одиме подолго време, скоро 48-50 минути. Јас сакам да го завршиме интервјуто, повторно ќе се вратам на емисијата на националната историја, на прашањето на новинарот, каде што му вели, ако не тие велат, антропологот и историчарот велат дека вие не сте ги знаеле модерните постулати на Европската Унија, како што сте гледале црно-бело историјата, па од друга страна прашањето од новинарот е вика, што ако не влези Македонија во Европската Унија, вие ќе бидете жртви? Да, и не мора да постигнеме било каков договор, нели? Онака беше нон-шалантно кажано. Да. Не бе, навистина сега веќе почнувам да станувам по-шеговита во однос на овие двајца. Мислам дека овие дечки треба да сватат. Не само што треба да си ги вратат парите што ги добија од државава, бидејќи тоа се мои пари.
Јас не сакам да ја плакам таа комисија, за да ме уништи и да ме поцрнува на научно ниво, за другото налет. Меѓутоа, не може тие да се вратат пак во истата состојба пред која тие биле и влегле во комисијата. Со кој лице тие ќе се појават пред колегите? Може би немаат ни срам, ни совест. Меѓутоа, подобро да си побараат друго работно место. Бидејќи ги слушам Сорос, заминал од Македонија, па нека одат по Сорос. Бидејќи таа матрица нив ги хранеше. Таа матрица нив ги оспособуваше. А дали ние сме конзервативни или не, мене ме вреднува еснафот кога ќе излезам на научна конференција. Така. Семинари. Да. Па дури и да напишам научен труд, прво го гледаат рецензенти, а потоа широка читателска публика. Можат и да ме критикуваат, можат и да ме оспоруваат, можат и да дебатираат, ама тоа е дел од научната работа. Да, апсолутно, да. Да, се сложувам. Овие луѓе тоа не го прават. Ти нив, како меч врз главата им стои договорот кој е асиметричен. И се согласили да работат врз основа на таков погубен документ. Ама тие не го разбираат, професорке, тие не го разбираат. Не знам, себе, јас ќе ве подсетам вас, ако се сеќавате. 2018 година беше, ќе кажам, Мирјана беше Трпческа, која го водеше интервјута, а јас бев со Зоран Иванов, со новинарот. Кога му реков, јас дека во преамбулата, во самата преамбула, во првата реченица пишува дека имаме заедничка историја. И реков јас или денското востание, и реков ќе биде заедничко во 2018-та. Е тој ми вели, покажи каде. Ама што да ти покажам, човече Божи, таму во преамбулата кога пишува, од не знам може да произлези се од преамбулата. Исто како уставот. Да, е ова сега што го кажа. Тоа што го смена се... асном од уставот. Да. Ова сега што го кажавте, Ицо, оди на линија на нивното барање да бидете внесени во уставот како конститутивен народ. Значи, самото нивно внесување во уставот при вакви нерешени прашања меѓу Македонија и Бугарија, македонскиот народ и бугарскиот народ, тоа ќе значи бугаризирање на целокупната македонска историја. И она што ќе ви пишува во уставот Крушевска република и Линденско востание, тоа ќе ви биде бугарско. И тогаш ние не сме веќе антифашисти, ние ќе сме фашистите. Пазете. Многу опасно. Многу и ова сакам да го искоментирам, вчера францускиот амбасадор имаше Баум whatever, некој презиме име, кое што неговото презиме асоцира на германско. Па ако почнам да читам на бугарски, Баумгартен би било некој германец таму. Меѓутоа, сепак сум воспитана и го прифаќам како французин и како француски дипломат. И ни вика, ако сакате вие да напредувате, мора да ги ставите бугарите во уставот. Да прости господинот, ама во Македонија имаше антифашистичко движење пред да почне она на Шар де Кол во Франција. И пред да прозбори да му се обрати на овој македонски народ, подобро да си размисли како се обраќа и на кого се обраќа. Бидејќи, морам да признам, ние не сме нормална држава. Да бевме нормална држава, сите ќе беа персона нон грата, бидејќи излегуваат од својот дипломатски периметар. Тие сите ќе беа персони нон грата. И од страна на германската амбасадорка, која што корупцијата ја виде во благодарноста кон докторите и учителките, а не ја гледа во политиките и работата на овие политички чудовишта кои тие ги создадоа. 30 години ние имаме политички насилници во оваа држава. 30 години. Кои што се одгледани и во опозиција и во позиција. И затоа Македонија не е Македонија, туку е Северна. Затоа што такви големи, нели, политичари од Европа, нас не газат и не уништуваат. И го подгреваат оној
Најлошиот Николец во македонската политика. Додека не се исчисти ова македонско општество од такви ркулци, ние нема да кренеме глава. Буквално ќе повторам, ние живееме во светот на политичките чудовишта, кои уште се закануваат дека и со булдужер ќе ги газат луѓето, ако не одат по нивната линија. Професорка, ајдете го завршиме интервјуто со мојот впечаток, не знам вашиот впечаток. Вие спомнавте во нашиот разговор, но сакам повторно да се вратиме. Ова интервју со овие двајца, со историчарот и со антропологот, сметате ли вие, како јас што добив впечаток и заклучувам, веќе дека опозицијата се сложува со работата на комисијата, политичката комисија, се сложува со работата и ако и еве сега создава простор, ако дојдат на власт, дека таа комисија работи, жртва дава, тешко бреме носи на гработ, па одлуки не знам какви и така натаму. Мислите ли дека се отвора тој пат и се одобрува работата на комисијата? Вака, Ицо, јас сум 30 години во научната дејност. Меѓутоа, во мојот приватен живот не сум аполитична. Навистина, гледам што се случува и во обштеството, и во политичкиот дискурс. Јас сум човек кој што приватно, на страна од мојот работен опус, припаѓам на опозицијата и како опозициска партија, Глас за Македонија. За среќа, партиски, ние сме се определиле дека комисијата не треба да постои, треба да сноси и санкции, членовите и сето она што понатаму следи. Меѓутоа, ние сме секако и дел од пошироката опозициска сцена во Македонија. Меѓутоа, опортунистичките однесувања на големата опозиција, јас ги гледам многу често и ги детектирам. Иако сум човек од опозицијата. Не само телевизијата, меѓутоа имате представници на таа опозиција, кои што на определени емисии ќе ви кажат дека комисијата добро си работи и дека треба да постои некое разбирање во однос на незиното постоење. Дури и еден од тие што се откажа од работата во комисијата, честопати е на тој исти медиум, не баре треба да му се создаде една позитивна аура околу него. Така што јас сум ги препознала и сум ги детектирала сите кажувања и постапки кои доаѓаат од опозицијата, а кои во суштина значат да не се бранува многу и некако, ако може, да се пренебрегне прашањето за комисијата. Јас исто како човек со приватен живот и како припадник на опозицијата, тогаш си го поставувам прашањето. Во што ќе се разликуваме од овие сега што владеат? Каде ќе ни биде разликата? Ете ви дадов најчесен одговор. Професорка, е многу јасен одговорот, да. Немаме ние и во минатото не сме имале, во овие изминати 30-тина години, вие кажавте многу чисто и јасно, дури и остро кажавте, дека станува збор за луѓе кои го јадат буџетот на Македонија, нели?
кој јадат буџетот на Македонија и од тој буџет и од народот и од онај изморен селанец кој работи ден и ноќе и парите кои ги земат од Сорос како што рековте вие и USAID што е USAID како се вика на македонски USAID е да и други такви организации Македонија дојде до ова дередже на што ние можеме како да кажам едноставно да се откажеме од сите партизани од сите илинденци и спрема текот на работата како што оди и од комисијата која не знае да се задржи, се дозволете ми јас да кажам 2-3 збора затоа што и мене ми е тешко, не знае да ја задржи содржината, односно не знае што зборува, не знае што е политика, не знае што е наука. Да. Ебе, слушајте ги овие двајца, мојот впечаток е дека тие луѓе не знаат што е политика, не знаат што е наука. А па колкава им е наобразбата, колку тие прочитале и колку тие познаваат историја, се гледа од нивниот отпор, од нивната реакција. Ако вие, професорка, вие сте мајка, ако нешто им се случи на вашите деца, па вие како лавица ќе трчате, ќе браните, ќе јадите. Таткото ќе види како лав, ќе ги брани децата од сите напади. Знаете, многу е битно кога читате и да разберете што читате. Така. А не само да правите акумулација на определени податоци. Така што има голема разлика меѓу нас, историчарите, во Македонија и овие кои што се во комисијата и кои од петни жили сакаат да се представат како нешто премногу авангардно, а фактички тие се конзервативната материја во приказната. Тие нас не влечат надолу. Сидрото на Зоран Заев. Точно. Тоа нас не води. Наместо таа држава да ги јакне институциите, бидејќи државните и националните интереси, пак е повторам, се бранат преку јакнење на институциите, а не преку создавање на пара групи, организации, заедници и да ги сметаме за институции. Тука имаме, видете, најосновното нешто во оваа ситуација е дека ние немаме држава заедно со народот. Имаме власт и моќ која го користи државниот апарат за да спроведува приватни политички интереси. Толку. Професорке, ви благодарам многу, ви посакувам убав ден во Република Македонија и сметам дека дадовте јасно видување на слушателите на македонската заедница, меѓутоа знаете вие дека вашиот став ќе го следат и новинарите и историчарите, па и соседните држави. Ви благодарам многу. Благодарам, поздрав до вас и до слушателите.